Јас апсолутно сум човек кој апсолутно точно ја знае историјата и немам никакви проблеми да признаам историски факти, дека еден Кузман Шапкарев или браќата Миладиновци се сметале себе си за македонски Бугари. Македонската политичка елита воопшто не ја коментирам, и македонските историчари воопшто не ги коментирам, бидејќи тоа се веќе циркус медрано тези дека, не знам, браќата Миладиновци или, не знам, Кузман Шапкарев се чувствувале за Македонци при толку докази за нивната етничка припадност или на припадноста на македонските револуционери. Да тврдиме нешто дека, не знам, не може Кузман Шапкарев да биде Бугарин бидејќи се родил во Македонија, има и такви тези, или дека, не знам, Кузман Шапкарев бил бугаризиран и не можел да го искаже своето етничко чувство на македонска припадност, тие се веќе, како да кажам, исто тези кои се граничат со медицински дијагнози. Апсолутно сум ги критикувал и сум пишувал многу колумни отворено во македонскиот медиумски простор и етер, токму против тие работи, бидејќи се срамам да живеам во држава во која се случуваат такви небулози. И немам никакви проблеми да признаам историски факти, дека еден Кузман Шапкарев или браќата Миладиновци се сметале себе си за македонски Бугари.